Dobar den, vi jeste su vestite na kanalu su. Somiren Sobir Kočanci im odadoa почит на героите кои загинаа во Куманово. Пораката е да не се повторуваат ваквите мрачни сценарија. Со македонското знаме во рака и Сомирен Собир и Кочанци им одадоа почит на предано загинатите македонски бранители во акцијата против терористите во Куманово. Организацијата за Собирот беше претежно преку социјалните мрежи, но и како повик преку медиумите, така што доста голем број граѓани се собраа да им одадат почит на македонските херои. Упатија пораки за обединетост и сплотеност на сите кои живеат во Македонија, со цел настанот во Куманово никогаш да не се повтори. Јас како прв човек во градот дознав за оваа иницијатива и нормално јас да се вклучам во оваа акција која што организираат нашите сограѓани и јас сакам да одам почит на нашите херои, јас сакам да одам почит на оние кои што ја чуваат, го чуваат редот, поредокот, Уставот на Република Македонија и заедно со граѓаните денеска ќе направиме една достојна почит и за оние кои што се починати осумте наши херои, а во исто време и спрема оние кои што понатаму продолжуваат да го чуваат редот и поредокот на државата, на државата на Република Македонија. Па даваме поддршка на полицијата. Сочето да загинатите полицајци, храбро за другите, браво за полицијата и што да кажеме друго. Мислам дека нашиот народ е добар народ, нема да подегнеме на некои други струи или сили. Нека знае и свето јавноста дека ние можеме тоа и без оружје и без пушки. Може само со зборови на маса да се реши и не со многу думање, со со разум. Ке изразиме само поддршка. Да не се плашат храброст и дека ние луѓето, граѓаните на Македонија, стоеме за нея. Подршка и да. Да дадеме подршка на нашата милиција. Многу животи дадовме, а тоа не е убаво. Јас би ги осудил извршителите на тие дела. Ние живееме еден добар живот тука, мирен живот, од една сега да ни сбркат, да ни ништат Скопје, мостот да ни ништат, народа. Сите сакаме да се сплотиме македонци, да поддржиме и така натаму да живееме, да, без разлика, дали е албанец, дали е македонец, сите да живееме. Големата група граѓани која по улиците личеше на река од народ, од паркот на револуцијата во Кочани, се упати пред полицијата, каде што представник од невладината благородна мисија го предаде македонското знаме на дежурниот полициски службеник во знак на изразување почит за загинатите. Помал број граѓани се собраа и во Виница. Тие им одадоа почит на загинатите полицајци и дадоа подршка на безбедносните сили. Ви благодариме, бранители. Со ова мото, повеќе стотина жители на Виница искажаа почит и дадоа подршка на македонските безбедносни сили. Маршот започна од стариот градски плоштад, а заврши пред полициската станица во Виница. Во знак на благодарност за заштитата и безбедноста која пружа оваа институција, граѓаните на полицајците им го предадоа македонското знаме. Во вторникот доцна попладнето низ 23 градови се организираа граѓански собири со цел заеднички сплотено да се изрази подршка и почит кон македонската полиција. Национални медиум излегоа со бројка од над 70.000 граѓани кои во повеќе градови дадоа силна подршка на полицијата. Поголем дел од граѓаните се поклонија за македонските бранители и искажаа благодарност за хероите, но не сакајки протестот да се исполитизира. Делот интернет порталите пренесува информација дека раководството и членството на општинската организација на СДСМ од Виница преминало во партијата Демократски сојуз. Виничките социјалдемократи експресно ја демантираа таквата вест, тврдејќи дека се работи за дезинформација пласирана од партијата на власт. Голема лага е информацијата од раководството заедно со членови на општинската организација на СДСМ од Виница ја напуштиле матичната партија. Според виничките социјалдемократи се работи за измислен и креиран текст од лажен профил на Фейсбук, според кој тие преминале во партијата Демократски сојуз на Павле Трајанов. Ваквиот текст потоа го презели и го објавиле некои од интернет порталите во државата. Председателот на Обштинската организација на партијата, Ивица Димитров, рече дека тие воопшто не се изненадени од пласирањето дезинформации од други партиски штабови, со намера да се предизвика забуна во јавноста, поради што ги демантираше објавените наводи. Најостро ги демантирам спиновите на ВМРО ДПМН, кои преку лажни профили дезинформираат за Обштинската организација на СДСМ Виница.
Обштинската организација на СДСМ Виница, јас како председател, раководството и членството, ниту сме преминиле во друга партија, ниту имаме намера да го направиме тоа. Очени се обите на ВМРО ДПМН да ги прекријат оставките на нивните високи владини функционери со лагел околу единството на СДСМ. За лажната информација веќе известиме и на нашиот официјален Facebook профил СДСМ Виница. Раководството на ВМРО ДПМН, они кои остана околу Груевски, нека ги остават манипулациите и нека се завратат околу се што им се случува во нивните општински комитети. Во меѓувреме и председателот на Демократски сојуз Павле Трајанов ги демантираше информациите од и членови на СДСМ од Виница, но и од други градови во Источна Македонија поднеле барања за зачленување во неговата партија. Судски процес за кривично дело како практична обука за студентите се одржа на Правниот факултет на Универзитетот Гоце Делчев. Обуката се спроведе во соработка со Правниот факултет од Ниш, Република Србија. 10 години затвор за обвинетиот, кој во афект на состојба истепал човек, му нанел тешки телесни повреди и смртни последици. Ова е пресудата што ја донесе судскиот кривичен совет, составен од студенти на Правниот факултет од Универзитетот Гоце Делчев. Симулацијата на судскиот процес, што се базира на вистинска приказна, надополнета со повеќе докази, се изведе во новата опремена судница, а на настанот присуствуваа и студенти од Правниот факултет од Ниш, соседна Србија, кои се минатогодишни победници на Европскиот надпревар на симулирано судење одражено во Страсбур. Најдобрите студенти од трета година беа дел од овој судски процес. Велат дека преку ваква симулација ќе видат како теоретското знаење се применува во практика. Значи се подготвувавме сите заедно со разгледување на реални предмети, со составување на прашањата кои што ќе се искористат во вкрстеното и директното испрашување. Така. Па се надам дека преку оваа пракса ќе стекнеме поголеми знаење, поголеми искуство за да го применуваме во иднина и да го користиме сето тоа. Нивните колеги од Нишкиот правен факултет се двојни шампиони во симулирано судење и велат дека се овде за да им ги пренесат собствените искуства, бидејќи од наредната година и тие ќе се приклучат на овој европски надпревар. Рецепт за успех не можемо може да Рецептот за успех е многу работа со студентите, подолго време на подготовки и големо знаење. А за овој надпревар е потребно пред се студентите да имаат теорија, а со самото тоа за нив ова е и практика, затоа што самите ги решаваат случаите. Универзитетските професори од Правниот факултет велат дека ќе покренат иницијатива наредната година ваков надпревар да има и меѓу студентите од сите правни факултети во Македонија. Сакаме од ова година да почнеме со иницијативата Правниот факултет во Штип да биде домаќин на годишно надпреварување помеѓу правните факултети во Република Македонија. Бидејќи за тоа имаме и ресурси, се разбира со опремата со која што располагаме, но истовремено ќе ни биде можност сите студенти кои што имаат амбиција во наредниот период, нели, да го продолжат своето школување за едни суди обвинители или така натаму, да ги покажат овде знаењата. Со новата опремена судница на Правниот факултет се нудат големи можности, но и надоградување на знаењето на студентите кои во иднина се гледаат како професионалци во судниците, без разлика дали како судии, обвинители или пак бранители. Земјоделците од општина Чешиново Облешево се вратија од Нови Сад, Република Србија, каде го посетија меѓународниот саем за земјоделство. Подршка во патувањето даде локалната самоуправа, а на саемот присуствуваа 30-тина земјоделци. Со подршка од локалната самоуправа на Чешиново Облешево, во текот на изминатите неколку денови, на земјоделците од оваа општина им беше пружена можност да го посетат меѓународниот земјоделски саем во Нови Сад, Република Србија. Станува збор за најголема регионална и една од најмасовните манифестации од областа на аграрот во Источна Европа, што оваа година се одржува од 9 до 15 мај. На нашите земјоделци на 11 и 12 мај им беше овозможено бесплатно да се едуцираат, а исто така и да се запознаат со новата напредна земјоделска техника и технологија. На саемот тие имаа можност да видат земјоделска механизација, машини и опрема, нови технологии за производство на храна, одгледување животни, машини и инсталации за сточарство, различни видови семиња и семенски материјал, ветеринарна медицина, агрохимикалии, пумпи и други услуги и информации.
Земеделците од Чешиново облешево на патувањето беа придружувани од представници од Земеделскиот институт од Кочани, од Агенцијата за поттикнување на развојот на земеделството, од Агенцијата за финансиска подршка во земеделието и руралниот развој, од Министерството за земеделство, шумарство и водостопанство, како и од други стручни лица. Тие во текот на патувањето одржаа мини презентации за искористување на предпристапните фондови за рурален развој, односно од ИПАРД програмата. Од страна на представници од Институтот за Орис пак, исто така беше спроведена едукативна мини презентација за турските сорти Орис, а представници од Агенцијата за подршка во развојот на земеделството од Кочани подготвија едукативни мини филмови за земеделство. За секој учесник на патувањето на сајмот беа обезбедени и поделени едукативни флаери. Сите млади креативци кои сакаат да работат на конкретни проекти и во следната година ќе добијат подршка од Движењето за подршка на креативноста Иво Лауренчич. Целта е да продолжат активностите и поврзувањето на креативните идеи со бизнис секторот. И оваа година наградата за најдобро дизајнерско решение ќе биде во износ од 200.000 денари, а конкретниот проект ќе биде избран од пристигнатите предлози. Главна идеја на Движењето за подршка на креативноста Иво Лауренчич Браво Сине е да им даде можност на младите креативци да работат на создавање нови автентични производи или нов изглед на веќе присутните производи на пазарот. На тој начин, нивниот креативен израз ќе добие конкретна примена, а производите ќе добијат нова додадена вредност и поголема конкурентност и позиција на домашниот и странските пазари. Движењето за подршка на креативноста Иво Лауренчич, чија цел е поттикнување и подршка на талентот и креативноста кај младите во функција на создавање силни национални брендови, го носи името на еден од основоположниците на современата македонска креативна и маркетинг индустрија. Голем број представници на јавниот живот, бизнисмени, уметници, членови на академската заедница, како и луѓе од креативната индустрија од Македонија и целиот регион, дадоа подршка на Движењето за подршка на креативноста Иво Лауренчич во насока на исполнување на овие цели. Општинската организација на Црвен крст Кучани со форум Театар против трговијата со луѓе подготвија представа на истата тема, со цел запознавање на младите со опасностите со кои можат да се соочат во животот. Станува збор за национален проект на Црвен крст на Македонија, во кој е вклучена и Општинската организација на Кочанскиот Црвен крст. Во рамки на проектот, волонтерите на Црвениот крст организираа едукативни работилници во сите основни и средни училишта, што ги покрива организацијата. И како финалност на проектот е подготовката на представата, односно форум театарот, кој што се одржа во просториите на мултикултурниот центар на тема «Трговија со луѓе». Форум театар е доста добра форма за нели справување со проблемите, каде што нели самата публика не е пасивна, туку активно се вклучува во театарот, значи може да ги промени сцените. А до сега, значи имаме обучено млади волонтери кои нели присуствуваа на семинар и се обучени за тоа, така што нели тие го представиа своето искуство, тоа што своето знање, тоа што го имат научено на семинарот, повеќе како пир едукација нели на своите врсници. Волонтерите ја одбраа оваа тема затоа што, како што велат, е доста актуелна и потребно е младите да се запознаат со опасностите со кои може да се соочат во животот. Актерите во представата се волонтери од Обштинската организација на Црвениот крст од Кочани, а присутни на форумот беа и представници од Македонски Црвен крст и Детско село. Продолжуваме со спортската вест која ни доаѓа од училишниот спорт. Привршуваат натпреварите во ракометната и футсал лигата за основци. Само еден натпревар беше одигран во рамки на ракометната лига за основци. Екипата на Никола Карев го совлада Свети Кирил и Методи со резултат 8:7. Станува збор за заостанат натпревар од предпоследното коло. Причина беше одржувањето на редовната ученичка екскурзија. Последното коло ќе биде одиграно во вторник, тогаш ќе биде познато која екипа ќе го освои првото место во дебитанската сезона од ракометната лига, а кои поединци ќе бидат прогласени како најдобри, пракса што е воведе локалната самоуправа кога се во прашање спортовите што се застапени во рамки на активностите од училишниот спорт. Надпреварите влегоа во самиот финиш. В петок ќе биде одиграно колото во лигата во мал футбол.
Оваа лига всушност беше и првата што беше воведена од страна на општината, замислена тогаш како меѓуопштинска лига во мал фудбал. Потоа беше воведена и кошаркарската лига, а последна ракометната. Ракометната лига оваа година вклучи само надпревари меѓу основците. Станува збор за пилот проект што следната година треба да ги опфати и девојчињата кои имаат афинитет кон овој спорт. Годинава за прв пат се игра и надпревари во женски фудсал, а кампањски во рамки на училишниот спорт е застапен и шахот. Завршија вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Имајте убава вечер. Довидување.